До 16 август заинтересираните евидентирани невработени лица може да аплицираат за учество во проектот Лични и образовни асистенти на ученици со попреченост вклучени во редовниот образовен процес. Општина Струмица по четврти пат го објавува јавниот повик во рамки на програмата Општокорисна работа. Избраните 17 лични и седум образовни асистенти ќе имаат 20-часовен неделен ангажман, за што месечно ќе добијат 9000 денари. Образовните асистенти се присутни за време на часовите со учениците со попреченост, работат на нивните училишни задачи, на нивните домашни задачи и исто така едноставно ги дополнуваат наставниците или професорите кои што треба да работат со овие деца. Додека личните асистенти, тие помагаат во делот на личните потреби кои што ги има самиот ученик додека е на училишна настава. Право на учество имаат невработени лица, при што предност ќе имаат оние кои за прв пат ќе конкурираат на програмата. Асистентите ќе бидат ангажирани при наставата на деца со попреченост кои се вклучени во редовниот образовен процес, за кои родителите и директорите на училиштата уредно ги доставиле потребните документи и согласности. Вкупно ќе бидат ангажирани 22 асистенти, од кои девет ќе бидат финансирани со поддршка од UNDP и 20% со кофинансирање од Општина Струмица, додека 13 асистенти ќе бидат со целосна финансиска поддршка од буџетот на Општина Струмица. За време на деветмесечниот ангажман, невработените лица треба да продолжат со редовно пријавување во Центарот за вработување за почитување на законските обврски, а истовремено, ангажираните лица корисници на социјална помош ќе имаат активно право на овој надоместок.